Војна е завршена ако го совладаш непријателот и ти му диктираш. Кој ни диктираше нас? Ја нацртавте ли картата за Тетово пред да се случи Тетово? Да, ама кој ја гледаше неа? Едно е да нацртате, напишете и напишете заповед, друго е извршувањето. Јас бев еден од најдобрите цртачи на карти. Се што работев за генералски испит, се е мое. Али беше точна? Потполно точно. Се што вие нацртавте, а не го послушале, се случи во 2001 година. Да. Знаете што, прво кога црта командантот или началникот на штабот, картата мора да биде јасна. Картата е слика на војната. Како треба да ја добиеш? Друго, на точките кај што е цр врв, Скопска, Црна Гора, ние нацртаме албански не бегалци, туку луѓе облечени во униформа, дека одат да нападнат едно чвориште или јазол. Тој јазол беше горе, уште постои. Глигоров ме праша што значи ова, генерале. Ние предвидуваме дека прво на удар ќе бидат Солунска глава, ако сакаат да ја исклучат цела Македонија, бранителот кој се брани може да употреби сили и средства какви постојат и други. Да го совлада непријателот. Ние го совладаме. Ајде, вие кажете ми, дали го совладавме? Не го совладаме. Таа е незавршена војна. Војна која политички е запрена, оружјето као земено.